Република Македонија се градат многу патни правци. Ние пред извесно време започнавме со изградба на експресен пат кон Прилеп. Ја започнавме едната делница, тоа е кредитирање на таа делница со меѓународни институции, но денес излезе една дополнителна добра вест, излезе тендерот за изградба на втората делница. Збориме за 15 км поврзување кон Прилеп, кон Градско, значи дополнување на експресниот пат. Инвестиција што е многу важна за Република Македонија, бидејќи комплетно целата инвестиција би изнесувала и преку 80 милиони евра.